39-годишен светиниколчанец го загуби животот во сообраќајна незгода која се случила синоќа околу 17 часот на патот Штип-Кочани. Во незгодата учествувале два мотори, Сузуки и Хонда, и патничко моторно возило Голф. Во критичниот момент, движејќи се во иста насока како што информираат од полицијата, дошло до судир, а повредите биле фатални по животот на 39-годишниот В.Ц., кој починал на лице место. Во незгодата, на самото место на настанот, починал 39-годишниот возач на мотоциклот Сузуки, додека 33-годишниот возач на мотоциклот Хонда и неговиот 22-годишен сопатник се здобиле со телесни повреди констатирани во болницата во Штип. Извршен е увид на местото на настанот. Патот Штип-Кочани црна точка во сообраќајот во источниот регион. Од почетокот на годината ова е трета несреќа со смртни последици на подрачјето на СВР Штип. Претходно на патот кај Тркање и во близина на Облешево загинаа возач и велосипедист.